Dobar dan, kripto entuzijasti. Danas kako je porazgovarame nakratko za analiza na Bitcoin, kako i situacijata со доларот и SPY индексот, кој што, како што рековме, секојшти се на прво место во однос на анализите, за тоа што целиот маркет едноставно ги следи. Тоа е значи, најбитно што мораме да го следиме постојано на маркетот, а потоа и ќе ги обработиме последните два победника од оној пол кој што го имавме за нашите гледачи. За AVAX и ZIL, ZILIKA, како две анализи со најновите вести од она што се развива моментално на тие крипто блокчейнови. Е сега, ќе почнеме денеска за промена, ќе почнеме од 4 часа, тоа што на 4 часа се формира одредена формација која што е доста битна и која што ни покажува нешто што мораме да го кажеме чисто на оние кои што не следат. Значи, како што може да видите, моментално се образува bear flag на 4 часовен период. Понатаму ќе имаме детален, значи детално објаснување за тоа што е bear, а што е bull flag, но нормално денеска ќе поразговараме на кратко. А следете го нашиот канал, наскоро ќе има и целосно едукационно видео за тоа како се идентификуваат и што представуваат истите. Значи, секогаш кога имаме bear flag, треба прво да го најдеме овој канал. Затоа што до сега не сме ја користеле оваа алатка, ќе ви кажам каде може да најдете. Значи, истата може да најдете во овој сегмент овде каде што се отсечките. И овдека побарајте го ова алатка, Parallel Channel, што е уствари паралелен канал. Ставајте ја како букмарк, ќе ви ја даде на вашите брзи алатки. И селектирајте ја, значи, ево, прилика овдека би била првата линија која што на некој начин го ограничува овој канал. Потоа го обтегнуваме надолу и можеме да најдеме каде моментално се протега истиот. Значи, ова би било грубо речено, нормално секогаш мораме да зумираме да видиме дали точно сме ги определиле краевите на истиот, како што може да видите сосема солидно се определени. Значи, гледате, ова е уствари канал во кој што моментално цена да се движи нагоре, со тоа што секогаш bear flag уствари представува пад, потоа негова корекција нагоре и следен пад. За да измериме колку ќе биде следниот пат, доколку оваа формација нормално се оствари, од претходниот пат, значи од овде би бил врвот каде што имаме претходен пат, треба да поставиме отсечка до дното на овој канал и истата отсечка треба да ја придвижиме до каде што моментално се наоѓа цената. Нормално ова цена на пример мораме да ја придвижиме нагоре во однос на тоа колку поени ќе се движи по самиот канал. Но во најголемиот дел од случаевите, bear flag уствари значи дека моментот кога цената ќе испадне од овој канал надолу, очекуваме негде овде да биде следната мета на падење на биткоин, што би било негде околу 20.000, односно претходниот all time high на биткоин од 2017 година, со тоа што можеме да земеме во предвид дека ова е доколку се исполни целосно оваа формација, некогаш и делумно се исполнува, но чисто сакам да ви го покажам како еден сегмент што е многу битен во однос на оно што моментално го најдов на 4-часовниот чарт на биткоин. Е сега, чисто да ги разгледаме на кратко и сегментите во Market Cipher. Значи, како што можеме да видиме, моментално и сток RSI и RSI се ноѓа некаде околу 50, што значи дека се неодлучни во однос на тоа кај ги се движат, но имаме промена на плавиот бран на движење на цената нагоре, што значи дека иако имаме ова bearish divergence, се уште цената се движи нагоре, гледаме имаме зелена точка каде што моментално се обидува бранот да пробие нагоре над ова 30 поени, да речем, на некој начин граница, но да не заборавиме, ова е чарт на 4 часа, што значи дека ова движење нагоре по самиот канал до следната граница, да речеме од 32.000 доколку тоа се случи, може драстично да се промени одеднаш и да трне надолу затоа што на 4 часа многу побрзо се движат едноставно значи овие флуктуации и тоа е тргување на многу мал временски фрейм, што на некој начин е колку по-професионален сте, толку е по-ефикасно доколку сакате тоа да го правите. Дополнително, како помош на ова движење на цената нагоре, ние и VPVR-от, затоа што гледаме дека контролната линија на VPVR се наоѓа точно под моментот каде што цената почиње да се движи нагоре до горната линија, барем на Bollinger Band-от. Со тоа што ќе повторам уште еднаш, ова е на краток временски период,
овие корекции може многу лесно и брзо да се коригира надолу, како што може да видите, значи, успеала, значи, 100 кареса е успеала да стаса 3 пати во овој мал пат до 100, што значи дека е многу брз начин на дрвување на 4 часа, но ова чисто сакам да ви го покажам како еден од моментите кои што го најдов и кои што можеме да го следиме и да видиме што ќе се случи со истиот, значи затоа и овој канал ќе го оставам. Како што рековме, транспарентни сме, не ги менуваме цртежите и ги следиме истите постојано, со цел и сами да видите, нели, што у ствари се случува на самиот чарт, кога следен пат ќе правиме анализа. Е сега, она што дополнително сакам да го видите е мерењето со Фибоначи секвенцата во обратен правец, односно кога мериме што се случува кога паѓа цената надолу, односно што треба да направиме. Значи, до сега го направивме тоа неколку пати нагоре, но сакам тоа да го видите како се случува кога цената паѓа. Односно, затоа што веќе цената е паднала и го утврдила самото дно, моментално од самиот Bollinger Band гледаме дека ќе се движи цената нагоре, односно очекуваме да имаме корекција на цената, затоа го селектираме Fibonacci секвенцата алатката од горната точка на овој бран па се до долната точка на овој бран и моментално го селектираме ова, значи моментално се поклопува овој сегмент. Е сега, како што рековме, значи корекција до 23%, односно 0,2 на Фибоначи секвенцата, не е доволна за да очекуваме јак пат на цената надоле. И секогаш кога ќе имаме пат после допирање на ова ниво, најчесто очекувам дабл ботом или дабл топ, во оваа ситуација ќе биде дабл ботом, значи негде овде као прилика очекувам да се врати цената и да проложи нагоре, доколку тоа се случи, но верувам дека е многу можно да се врати цената постепено по овој канал горе до 38%, односно 0,318 Фибоначи левелот, што би кореспондирало со ова паѓачки тренд, односно би се приближил негде до горната граница на овој паѓачки тренд и тоа може да се очекува во наредните неколку денови. Зошто? Значи ова дополнително ме охрабрува да очекувам да се случи поради моменталниот пат на DXY индексот, односно индексот на доларната вредност, со што, значи, доколку се сеќавате, ако се вратиме на месечно ниво, чисто да видите од каде доаѓа ова ниво, значи, имавме месечно ниво утврдено многу назад на самиот чарт, чисто да ви покажам од каде доаѓа, значи, месечно ниво доаѓа од 1999 година, кога предходно ова било all time high во тој момент, што сега моментално на месечно ниво представува ниво на кое што цената се задржа и се врати назад, без да успее да го пробие. Е сега, доколку се вратиме на дневно ниво, за да може поточно да видите што се случило. Значи, гледате, овде ка имавме, чисто да ви кажам колку, например, функционира самиот Fibonacci секвенца и ќе направиме кратка анализа на DXY во исто време. Значи, имавме корекција овде, ка рековме дека корекцијата треба биде минимум 0,382 за да можеме да очекуваме солидно движење на истата нагоре. Значи немаме точно 3838, односно 382 секвенца успеавме да добиеме пред цената да продолжи да се движи нагоре. Што значи сега треба да измериме која би била метата на цената во однос на оваа корекција која што е успешна, затоа што минимум треба да се коригира до 0382 за да очекуваме движење на цената нагоре во наследната мета и истата е добиена. Односно од овој момент 161% нагоре до следната мета на Фибоначи секвенцата и ова месечно ниво е достигната. Што значи сега можеме да очекуваме враќање на цената надоле во следната корекција, односно го поставуваме Фибоначи од овој најнизок дел до највисокиот дел на овој бран во кој што моментално се движи цената и гледаме дека се ногиме на Фибоначи златниот сегмент на Фибоначи, односно златниот джеб 0,618 секвенцата или 61% корекција и дополнително гледаме дека се ногиме на средината на Bollinger Bandот, што верувам дека е доволно како и овие неделни нивоа воспоставени е ова долно неделно ниво, е моментално воспоставено, сега ќе видиме точно каде, само да го сменам на неделно ниво за да можеме полесно да стасаме до истото. Значи, ова неделно ниво на долниот акумулационен период, каде што моментално гледаме цената на доларот, е на воспоставено во 2020 година, 16 март,
што моментално представува поддршка на цената доколку иста да допре до овој сегмент за кој што разговаравме, со корекцијата на дневно ниво на Фибоначи секвенцата и верувам дека тоа би било, значи, со овие две подпорни левели, како што е средината на Фибоначи на Болинџер бендот и ова ниво на неделно ниво на самиот чарт на DXY, како и 6.7.8, значи златниот джеб на Фибоначи секвенцата, верувам дека се доволни за индексот на долара да продолжи да се движи нагоре, затоа што моментално истиот е во многу јак нагорен тренд, а доколку видиме на дневно ниво, моментално корекцијата е солидна на RSI близко до 50 левелот, што значи дека може да продолжи нагоре, има 20 поени скоро за движење нагоре до oversold, односно прекупено, како и 100 RSI кој што моментално се наоѓа на вредност од 10, што е, како што може да видите, последен пат се наоѓа на таа вредност на 31 март 2022 година, пред овој раст, што ова се два индикатори кои што дополнително покажуваат дека можеме да очекуваме корекција на цената нагоре. Повторно на DXY и нов, може би, all time high во овој сегмент од цената на DXY, но моментално сме во падење, што како на биткоин, така и на SPY моментално им дава можност да се коригираат нагоре. И доколку DXY, значи мораме во наредните неколку дена да запазиме, доколку имаме подлабоко корекција на овој индекс, барем до 78% од Фибоначи секвенцата, тогаш можеме да очекуваме и продолжување на движењето на биткоин нагоре во овој канал, што би кореспондирало може би и со допирање на оваа точка, затоа што можеме да видиме дека експресно се движи биткоин нагоре кога доларот паѓа и обратно, како и во исто време, доколку го споредиме SPY индексот, можеме да видиме ист резултат, односно SPY индексот е S&P 500, компаниите од Америка, групирани во еден индекс, со сите нивни маркет капови заедно. До сега неколку пати го спомнавме, доколку не сте во тек со претходните анализи, би предложиле да ги погледнете, како и нашите едукациони видеа, каде што дополнително детално ги објаснуваме овие индикатори. Значи можеме да видиме дека буквално она што го очекуваме и се случи. Се сеќавате што ви кажав? Доколку очекуваме било какво движење на овој бран нагоре, мора прво да се коригира барем до 0,382, односно 38% Фибоначи левел, за да можеме да очекуваме негово движење нагоре. Но не очекувам негово движење нагоре, јас се уште се држам до претходното, значи како што сте и гледале претходните анализи, може да заклучите дека се уште се движиме надоле, затоа што доларот, она корекција која што правиме моментално е многу мала и не е доволна за да утврдиме дека се сменил целосниот тек на доларот и истиот почнал да се движи целосно нагоре, што значи ја повторно за SPY би очекувал корекција до 0,5, односно 50% од неговата вредност на Фибоначи секвенцата и до претходниот all time high, она на ниво на недално ниво, како што може да видиме овде, и ова би било джебот во кој што очекувам да се врати овој индекс пред да почне да се движи нагоре, што директно кореспондира со движење на биткоин нагоре во, да речем, следниот bull run, но повторно, ова е генерално движење на индексот на недално ниво и истото треба многу време за да се реализира оно што го очекува моментално, но како што рековме, се уште ги следиме заедно овие индикатори, овие чартови и на некој начин учиме заедно што понатаму ќе се случи на пазарот. Сепак ова е само моја анализа. Јас до сега можам да кажам дека истата на некој начин доста ми се исплатила затоа што оно што сум го кажал и се случило. И со тоа можам да кажам дека ќе ги погледнеме заедно и во иднина и ќе видиме дали истите ќе се исполнат. И на тој начин ќе увидите и вие дека техничката анализа е многу повеќе од само една боенка, што моментално може да видите. Е сега, да се вратиме назад на биткоин чартот. Значи, како што рековме, на дневно ниво можеме да очекуваме негово движење нагоре. Гледате дека и MACD, например, веќе пред, значи, пред да направи вкрстување на сигналната и базичната линија нагоре. И можеме да очекуваме негово движење нагоре, бар во, на краток рок. Но доколку се вратиме на недално ниво, можеме да видиме дека тоа е само на дневно и 4-часовно ниво, односно зборуваме за кратки тргувања, доколку имате, значи, повторно, ова не е финансиски совет, но доколку некој сака да тргува, тоа на некој начин би било добар краток момент за тргување. И со тоа,
да остварите профит на, да речем, некој краток временски период, но повторно, не може да се спореди овој профит со оние макро нивоа за кои што разговараме на биткоин и утврдување на неговото дно. Значи, во текот на оваа недела направивме посебно видео за еден индикатор за кој што се уште не сме разговарале, а тоа е овој индикатор, односно станува збор за Гозискиот канал, односно тоа е посебен индикатор со кој што можеме да утврдиме дали, значи ова е комбинација на индикатори за кои што веќе разговаравме, а тоа се еден од индикаторите за кои што разговаравме е Bull Market Support Bandот, вториот е 4MA и средната вредност и третиот во овој случај би бил Гозискиот канал кој што дополнително во склоп со останатите индикатори ни покажува дека моментално сме завлезени во bear market, но за тоа ќе погледнете посебен клип каде што детално објаснуваме како се користи истиот, како може истиот да го најдете, како може истиот да го додадете на вашиот чарт. Ќе испадне наскоро, значи видеото е направено, само треба да го објавиме во текот на оваа недела. Денеска само ќе го спомнеме на кратко и што истиот значи. Значи да се вратиме прво на макро ниво на недел, на неделно ниво на биткоин, за да видиме дека оно што гледавме на дневно и 4-часовно ниво, како што можеме да видиме овде кај сосема спротивна сликата, значи гледате, MACD ни покажува сосемен пат, значи немаме никакво забавување на овој индекс, затоа што мораме прво да добиеме бел столб, за да очекуваме некој било каков пресврт, а сигналната и базичната линија се доста разделени, што значи дека тој ќе проложи надолу секако. Потоа имаме Сток RSI кој што е комплетно на нула, но тоа, како што можеме да видиме, Сток RSI може да се движи негде околу нулата и полого време. За разлика од тоа, RSI моментално е на вредност од 35, што му дава уште некое време за движење на истиот надолу, како што можеме да видиме, истиот се спуштал и под левелот 30, односно препродадено, и се уште стои ова bearish divergence надоле, што на некој начин го бутка сето ова во движење надоле, а исто така и можеме да видиме дека плавиот бран на движење на бранот на цената се уште е со базичната и сигналната линија доста раздалечени, што значи дека немаме моментално показатели дека може да се придвижи цената нагоре, освен VWAP линијата која што, како што можеме да видиме, е заоблена веќе, но може да видите дека и во претходните случаи многу често случувало да се заобли и потоа да проложи надоле, се заобли, потоа да проложи надоле, што искрено очекувам да се случи, затоа што гледате, ова е првиот момент кога имаме негативен outflow на пари од биткоин сферата и верувам дека истото ќе проложи во bear market, значи ова што го направивме овде, овој lower low, ние главниот показател што ни покажа веднаш дека се ногеме во bear market и дека можеме да очекуваме еве истата таа тренд линија и да имаме некоја корекција, оваа тренд линија ќе го бутне движењето на цената надолу. Повторно, да видиме што се случува со bull market support bandот на дневно ниво, еве ќе се вратиме на недално ниво каде што ќе биде многу појасен. Значи на недално ниво можеме да видиме дека сме многу под bull market support bandот, истиот во наредните денови ќе почне се повеќе и повеќе се спушта надоле поради овој голем пат на цената. Се наоѓаме на нивото 30.000 за кое што веќе разговараме дека е многу, многу јако ниво. Гледате, значи цената дури и да падне под истото, се врати точно во она поле во кое што рековме дека ќе правиме акумулација, но мораме да почекаме да видиме дали оваа капитулација на биткоин е завршена. Значи за ова веќе разговаравме во претходните видеа што точно представува акумулација, може да погледнете во претходните анализи на биткоин, како и во DCA 2 видеото, во нашиот едукационен сегмент од каналот. Што значи дека се уште, доколку јас се прашувам, значи капитулација на биткоин не е моментот кога мора да внесете се во истата, односно мораме прво да утврдиме дали ова ќе биде дното на самиот биткоин. Ова исто така го разработуваме во ова видео кое што ќе го погледнете за Гозискиот канал. Таму Гозискиот канал дополнително ни помага како да утврдиме каде се наоѓа дното на биткоин, што моментално е главната работа која што мораме да утврдиме во оваа ситуација, дали сме го нашле дното или се уште имаме задвижење надоле, но верувам дека имаме задвижење затоа што 200 неделна средна вредност заедно со 300 неделна средна вредност мора да се придвижат нагоре и ова постепено паѓање на биткоин негде овде мора да се пресече заедно со ова, значи средна вредност на биткоин.
Значи, моментот кога ќе се придвижат овие две нагоре и кога цената на биткоин ќе најде подпора на 200 неделната средна вредност, јас ќе очекувам дека сме го допреле дното на ова падење конечно на биткоин и дека ќе почнеме постепено да се движиме на редниот bull market, но тоа може да се оддалечи и затоа не сакам да брзам со акумулација на било каков тип на токени, без разлика дали се blue chip, етериум или биткоин, се додека не утврдиме дека дното на биткоин, барем според нашите индикатори, е достигнато, а тоа повторно ќе кажам, значи тоа е комбинација од bull market support bandот, 4MA индикаторите, како и козискиот канал, за кој што ќе може да погледнете наскоро на нашиот канал, значи тоа ќе биде на некој начин утврдување на дното видео на bear market. Е сега, значи како што реков, ние се уште чекаме, никаква акумулација не правиме, се додека не добиеме барем некаков тип на допир на 200 неделна средна вредност, која што представува главен сегмент каде што се прави акумулација во bear market, затоа и не брзаме во оваа ситуација. Дополнително би сакале да осврнеме внимание и на овој чарт, а тоа е логаритмичкиот чарт на биткоин, акумулационните и дистрибутивните зони, во кој што моментално можеме да видиме кај се уште се наоѓаме под 0 степенот на Фибоначи секвенцата, односно надвор од ова логаритмичен приказ на Фибоначи секвенцата, што значи дека иако, значи цената може би ќе проложи во овој сегмент, истата веруваме дека постепено ќе почне да се враќа кон 0 степен на Фибоначи и акумулацијата да се движи во овој сегмент под и над 0 степен на Фибоначи секвенцата, што значи дека ќе почекаме истата да се стабилизира пред да одлучиме дека е време да се акумулираат токените за кои што сакаме да вложиме во овој bear market. За тие веќе разговараме постепено нормално, но ќе го кажем истото, значи ова не е финансиски совет, но ние сметаме дека се уште не сме го допреле дното и дека се уште можеме да очекуваме можеби и поголема капитулација на биткоин цената, како и сите алткоини пред да дојде време за акумулирање на истите за наредниот bull market. Затоа, значи очекуваме тоа да биде завршено во наредните неколку месеци на ова лето, пред да утврдиме дека имаме дно и да почнеме со акумулација на токените за кои што веќе разговаравме дека планираме да ги акумулираме. Ќе имаме и подлабоки анализи во однос на тоа каде планираме да ги акумулираме. Значи, ќе направиме повторно пол наскоро на групите на кои што нели, ги споделуваме нашите материјали, во однос на тоа што сакате вие да видите и кои се вашите токени кои што сакате да ги анализираме за bear market во идниот период. Е сега, ќе се вратиме на оној момент за кој само на кратко да спомнам во однос на газискиот канал, како што може да видите газискиот канал секогаш кога ќе се најдеме под истиот и кога ќе паднеме од 100 неделната средна вредност се наоѓаме во bear market, односно ова е сегментот на акумулација кој што како што можеме да видиме точно се наоѓа на 200 неделната средна вредност на биткоин, а моментално овде кога сме далеко од достигнување на 200 неделната средна вредност, значи гледате, паднавме под 100 неделната средна вредност, влез во bear market, се наоѓаме надвор од газискиот канал, односно очекуваме во овој сегмент овдека да добиеме bear market bottom и акумулација на биткоин, но за тоа ќе мораме да почекаме и да го анализираме овој чарт заедно. Но моментално ќе се осврнеме на оние два коини за кои што сакате да слушате анализа, а тоа се AVAX и Zilliqa моментално денес, односно AVAX или Avalanche. Значи, Avalanche представува исто така Layer 1 Solution, односно типот на Ethereum, на ADA, на Polkadot и слично. И истиот, исто така и Solana нормално, представува солуција на Layer 1, односно Smart Contract Blockchain, на кој што може да се градат други апликации, односно друг вид на токени, кои што се директно изградени со технологијата на Avalanche. Оно што можеме да го утврдиме од Avalanche, прво ќе се вратиме на месечно ниво и чисто ќе видиме што можеме да видиме овде. Значи имаме неколку нивоа кои што се утврдени на месечно ниво, кои што дополнително ни помагаат да утврдиме каде ќе се наоѓа акумулационната зона на Avalanche. Да, Avalanche исто така представува еден од оние проекти за кои што ние очекуваме многу во наредниот bull market, затоа што истиот се докажа во претходниот bull market како еден од најголемите компетитори во однос на Layer 1 полето на компетиција во криптосферата и истиот покажа дека за брз временски период успеа да собере огромен број на DApp
odnosno Decentralized Application иноватори и луѓе кои што ги развиваат, нормално, како и огромен број на финансиски средства од големи инвеститори кои што веруваат во овој проект. Затоа и веруваме дека е паметно истиот да се акумулира. Е сега, доколку од претходниот ботом, односно во почетокот на овој bull market, кога пресметаме Fibonacci секвенцата до неговиот врв кој што го достигна во овој bull market од негде околу $150, можеме да га видиме цената моментално е буквално запрена на 78% од Fibonacci секвенцата, односно претходниот all time high. Ова би било левелот кој што е воспоставен негде во март, февруари 2021 година, кој што моментално представува подпора на цената на AVAX, но очекуваме дека цената ќе падне надоле, затоа што веруваме дека се уште и биткоин има простор за падење надолу. Значи, горниот дел сегментот нема да го анализираме сега, како што се сеќавате, веќе го спомнавме тоа. Црвената линија е една година пред халвингот на биткоин, додека плавата линија е халвингот на биткоин, затоа и ги поставуваме на чартовите, за да можеме да видиме до каде оприлика очекуваме да го допреме дното на цената на Avalanche и на сите останати валути кои што ги анализираме. За оние кои што не ги гледаат претходните анализи, најчесто биткоин добива дно на својата цена негде една година пред самиот халвинг. Затоа и ги поставуваме овие една година пред самиот халвинг, за да видиме до каде ќе стаза самата цена на одредена криптовалута и да видиме дали тоа би било самото дно на истата. Значи, можеме да видиме дека овие две месечни нивоа би биле добра подпора ако цената драстично падне надоле, ако имаме друг Black Swan event на биткоин. Доколку се вратиме на недално ниво, можеме да погледнеме и по-детално во однос на самиот последен сегмент од цената на Avalanche. Значи, се наоѓа во почетокот на паѓачки триаголник, кој што нормално не може да се исполни затоа што би влегле во минус, значи тоа нема никога да се исполни. Имаме долна граница која што ја држи оваа цена уште од незиното започнување и моментално истата само што, значи, за малку не беше допрена во овој сегмент, а овој сегмент би бил буквално почетокот на она поле кое што очекуваме да биде акумулационен период за акумулирање на AVAX, а тоа е од максимална цена на 23,5 до минимална цена на 12,2, еве 12 да речеме, затоа што, како што може да видите, овој сегмент овдека представува подпора на претходниот момент кога цената се движила нагоре и тоа во голем период од 8 февруари 2021 па се до негово кршење на 17 мај 2021. Значи, овој сегмент на цената на оваа линија, значи на овој ново ниво на 23,5, цената била задржана скоро половина година, затоа и веруваме дека ќе биде солидна горна граница на акумулационното поле, затоа што, како што можеме да видиме, цената се обидува да се пробие надолу. Доколку тоа се случи, веруваме дека ова ќе биде долната граница, која што претходно би била главниот сапорт на овој сегмент, кој што била акумулација пред претходниот булран, и за тоа веруваме дека овдека би била, затоа што најчесто во поголемиот дел случаевите, без разлика дали станува збор за алткоини или за биткоин и етериум, цената никогаш не успеала да се врати до под претходниот all time high, доколку станува збор за солидни проекти. Нормално тоа не е постојано случај, но најчесто ова е правило и затоа веруваме дека ако ова би било почетокот на движењето на самата цена, веруваме дека сега би било и на некој начин долната граница на акумулационниот период во кој што очекуваме, акумулационното поле во кое што очекуваме да го акумулираме AVAX. Повторно, значи ова е само груба анализа за почеток, мораме да видиме како ќе се движи цената на биткоин, но како што може да видиме, исто така и AVAX се уште нема 100 недална средна вредност, која што на некој начин би била главниот момент каде што можеме да видиме паѓање на ова криптовалута во bear market, но верувам дека кога ќе се појави, ќе се појави негде во овој сегмент, значи истата би била негде овде, кој што моментално е уствари и поле кое што ја држи цената се уште во горниот дел од ова акумулационно поле. Значи, истата наскоро ќе се појави, затоа што, нели, како старе самиот проект, така се појавуваат и 100 неделната, 200 неделната средна вредност и ќе ни покаже кога моментално сме влезени под оваа линија, сме во званичен bear market, што нормално веќе не е јасно, но истата ќе ни биде воделка за тоа кога понатаму ќе влеземе во наредниот bull market. Останува да видиме кога ќе се појави истата во наредните анализи.
Е, сега, чисто за Avalanche да напоменеме, значи аз я извадив роудмапата на Avalanche, односно што се очекува од истиот воедина. Значи ова е од практично од јуни 2021 година. Значи тоа е последниот момент кога они официјално ја апдейтирале оваа мапа. Е, сега, може да има и некои нови вести, ова е последно што успеав да го најдам во однос на Avalanche, односно во текот на, на практично предходната и наредната година очекуваат да направат значи прво мостови кон останатите крипто крипто блокчейнови, значи мостови се односно поврзување на Avalanche директно со останатите блокчейн технологии како што се Ethereum, Bitcoin и слично, со што не е потребен, не е потребно користење на пул за да може да се врши размена помеѓу Avalanche и Ethereum, например. Ме разбирате? Значи, без пул ќе може директно од Avalanche да се транспортираат токени на Ethereum мрежата и обратно, доколку имаме таков тип на мост. Тоа е оно што моментално работи тимот на Avalanche, како и значи, Avalanche Wallet-от, кој што моментално се интегрира, значи, како што може да има очекувано, е веќе да биде истиот завршен, односно, негово интегрирање како прво, на самите броусери како екстензион, потоа на мобилен телефон како посебен и значи во овој сегмент практично ќе се очекува дека истиот е комплетно активен и може да се користи. Но од ора што го видов, се уште самиот екстензион не е активен, значи јас барем не можев да најдам како да додадам екстензион затоа што како што гледам се уште не е активен на значи не може да се додаде посебно на Chrome да речеме. Она што го видов е дека имаат апликации во однос на волети и тоа најчесто досега користен волет кој што поддржува Avalanche и сите негови апликации е MetaMask, самиот MetaMask екстензион, но генерално нормално и сите работат на тоа во иднина. Гледаме дека работат и на NFT Marketplace, кој што треба да биде значи, целосно во оваа година интегрирано и да работи нели, оно, во полна пареа. Значи, тоа е прилика оно што се очекува на Avalanche блокчейнот и веруваме дека тоа наскоро ќе се достигне значи, во 2022 година, но не заборавайте, повторно ќе се навратиме на оно што го разговаравме, дека големите проекти, во овој случај како Avalanche исто така, значи, не би го објавиле ова во овој сегмент кога цената буквално паѓа и веруваме дека истото можеме да очекуваме негде при крајот на самата година сите овие вести да испаднат како и за останатите проекти кога ќе имаме доближување на биткоин до самото дно и придвижување на пазарите нагоре. Кога тоа ќе се случи, најчесто и овие да речам криптовалути сите испаѓаат со одредени апдейти кои што ги чувале до моментот кога е поволно да се објават на пазарот. Е сега ќе се вратиме на ЗИЛ, односно втората, значи втората валута за која што разговаравме дека ќе направиме анализа. Значи ЗИЛ за разлика од Avalanche е многу постара, веќе како што можеме да видиме истата била за прв пат воведена со во претходниот булран во 2017 година, односно во неговиот пад. Со тоа што ЗИЛИКА е исто така Layer 1 солуција, разликата е во тоа што ЗИЛИКА е првиот sharding layer 1 solution smart contract blockchain, со тоа што тоа е уникатноста на самиот Zilliqa smart contract blockchain, што истиот е поделен на неколку разделени сегменти со цел да се направи scalability, односно да може да се забрза брзината на трансакциите со однос на тоа што истиот, значи нема еден блокчейн, односно еден леджер, туку истите се разделени на повеќе така наречени шардови, кои што самите за себе значи, водат свој леджер и на тој начин го забрзуваат текот на трансакциите во однос на Zilliqa блокчейнот. Значи тоа е основната идеја на Zilliqa со која што како шардинг успева да ги забрза трансакциите на самиот смарт контракт, значи на сите оние DApps кои што се базирани на Zilliqa First Layer Solution-от. Е сега, значи можеме да видиме дека Zilliqa имаше New All Time High во однос на 2021, но истиот не успеа да се задржи над предходниот All Time High во предходниот Bull Run. Значи јас ова повторно би го представил како акумулационо поле, зашто можеме да видиме дека истиот се движи во некој канал и верувам дека истото ќе продолжи и понатаму во овој bear market, но како што можеме да видиме ова поле што овдека било отпор во целиот овој bear market, верувам дека сега ќе биде многу добра потпора
и дека истата ќе представува на некој начин горната граница на акумулационното поле во кое што би било паметно се акумулира зилика, односно тоа би било од 0,05 до 0,04, да речеме. Веруваме дека во главно во овој дел ќе се одвива акумулацијата на зилика во наредниот период, затоа што паѓање под ова поле би било многу лошо за оваа криптовалута, би паднала во претходниот bear market сегмент, што е многу лошо за проект, затоа што најчесто кога се случува такво нешто, инвеститорите губат надеж дека истиот ќе успее да достигне new all time high, затоа што се вратил на претходната вредност со претходните bear market вредности. И затоа, значи, поентата е што доколку тоа се случи, значи дека инвеститорите во овој маркет, во ова криптовалута, немаат доволно доорба истиот да го држат во наредниот bear market. Значи, најчесто тоа е една од основните водилки кога еден проект треба да определиме дали е профитабилен или не. Значи, тоа се случува и со биткоин. Гледате дека никогаш, значи, новиот новата, значи, долна вредност во bear market не се враќа на претходниот bear market. Значи, доколку тоа се случи, многу од луѓето би се исплашиле. Затоа што до сега веќе во 4, значи, да речем, овој би бил четвртиот bear market кој што го доживува биткоин, никогаш не се вратил до претходниот all time high, а не па да влезе во вредностите од претходниот bear market. Значи, затоа до сега, доколку тоа не се случи, многу од инвеститорите ќе имаат многу голема доверба, како што веќе имаат во биткоин, и затоа нечесто сите држат биткоин за време на bear market, за разлика од останатите криптовалути. Е сега, затоа верувам дека ова би било главното поле во кое што очекуваме акумулација во наредниот период, а ова, како што може да видите во овој бран, во претходното движење во 2021 на bull marketот, значи оваа црвена свеќа буквално представува горната граница, односно веруваме дека ќе имаме зигзаг движење помеѓу овие две полиња на претходен отпор на цената, извинете, претходна потпора на цената и моментален отпор на цената со паѓање на истата под ова поле на bull market од 2021 година. Ако се вратиме на неделно ниво, можеме да видиме уште неколку формации, односно повторно имаме ово е бранот на движење на цената од 2020 година март па нагоре, кој што можеме да видиме дека бил неколку пати потпора на истата и моментално се обидува да го скрши ова ниво, овој тренд на движење на цената нагоре и со тоа откако ќе добиеме кршење на истиот, ќе влеземе во ова акумулационно поле, но она што за разлика од Avalanche Go имаме овде, еве, значи може да видите дека 100 неделната средна вредност и 200 неделната средна вредност скоро во сите криптовалути ни покажуваат кога сме влезени во bear market и кога сме влезени во акумулација на bear market. Еве, гледате, значи во оваа ситуација 100 неделната средна вредност буквално ни покажува дека со неговиот пат повторен, доколку, значи затоа што не успеала цената да се задржи над и паѓање под bull market support bandот, како и 100 неделната средна вредност, се наоѓаме во званичен bear market и моментално, еве, 200 неделната средна вредност моментално била отпор и поддршка, но движење околу неа би било средината на ова акумулационно поле. Значи гледате, дополнителна причина зошто уствари веруваме дека ова ќе биде акумулационното поле од 0,05 до 0,035. Значи ова би било акумулационното поле во кое што очекуваме да акумулираме зилика, со тоа што зилика има многу подобри, на некој начин затоа што е еден од постарите проекти на пазарот. За истата во 2022 година најдовме некои, да речем, апдейти кои што очекуваме дека се многу добри и би сакали истите да ги споделиме со вас. Значи, Zilliqa најавува отварање на NFT Marketplace на својот First Layer Solution, односно на својот блокчейн. Истата е спроведена од, само момент, е овде. Значи, Switchu Network Team е уствари тимот кој што работи на развивање на овој Marketplace. И истиот ќе се нарекува ZilSwap, тоа ќе биде уствари званичната DApp, односно децентрализирана апликација, која што ќе представува NFT Marketplace на Zilliqa, со тоа што, како што може да видите, истото е најавено уште во септември претходната година, но официјално ова е само најава, значи ова е, како што може да видите, уште од септември, тоа е на некој начин последните вести кои што ги добивме. Ова е оно што ви кажуваме дека сите оние кои што гледаат дека се приближуваме кон наредниот bear market постепено почињаат да ги
преместуваат своите надгърби за наредната година. Ова е еден од сегментите кои што се уште чекаме да се случи, односно да се отвори овој marketplace за NFTs на Zilliqa. И следната вест која што ја најдовме, која што веруваме дека е многу, многу побитна дори и од првата, е развивање на градот Metapolis на Zilliqa блокчейн. Односно се обидуваат да направат свој метаверс, на некој начин свет, како што се оние на Decentraland Mana и на Sand, значи се обидуваат да направат Sandbox нормално, се обидуваат да направат свој, кој што ќе се нарекува Metapolis, кој што исто така ќе биде 3D, нормално може да биде користен и со виртуална реалност, односно може не само на монитор, туку со соодветна опрема да бидете на некој начин дел од него, да бидете, нели, како и користење на виртуална на реалност во однос на нов свет. Е со тоа што гледате дека, значи, целосно се прави целосно развивање на овој свет со продавање на соодветни недвижнини, како што исто да случуваше во Decentraland, и дополнително разликата е во тоа што Zilliqa ќе се обиде да се фокусира на претежно брендови од типот на гейминг, e-sports и музичката индустрија. Значи, на некој начин веќе си имаат определено што точно сакаат да добијат во својот метаверс, кој што го развиваат истите, и овие ќе бидат трите главни, на некој начин, брендови кои што ги бараат да бидат застапени во својот метаверс. Значи, тоа е кога еден, да речем, блокчейн успеал да стаса до моментот да развива свој метаверс, односно да развива 3D свет во виртуална реалност, можеме да кажеме дека истиот има добра зрелост во однос на блокчейн технологиите, затоа што можеме да видиме во однос на Mana и Decentraland и Sand и Sandbox, станува збор за многу софистициран софтвер и многу напреден тим кој што може ова да го оствари, затоа што Metaverse е следниот степен на развој на оваа технологија, која што верувам дека во наредниот bull market ќе значи многу. Затоа и доколку Zilliqa успее да го оствари овој проект и успее да го отвори Metapolis, ќе има многу добар резултат во наредниот bull market во 2024 година. Генерално, ова се анализите на Zilliqa и на AVAX. Иако се уште немаме некои нови информации, значи провери во агрегаторот, ова се последните информации званични кои што можев да ги најдам за големи проекти кои што се градат на овие два блокчейна, Layer 1 солуции. Тоа би било се што можам да кажам во однос на овие два проекти. Можам да кажам дека двата се многу солидни. Искрено, Zilliqa не е еден од моите омилени, тоа не го прави помалку вреден, напротив, значи можеме да видиме дека истиот има многу повеќе на некој начин и старост и зрелост од Avalanche, но тоа е веќе лично преферирање на одредени проекти, дали сакате да ги одржувате или не. Нормално, не може да ги купите сите, и доколку се фокусирате, паметно би било се фокусирате на одредени проекти во кои што стварно имате доверба. И затоа што одредено портфолио, доколку го распарчите на многу проекти, ќе добиете профит, но истиот ќе биде намален со тоа што вашите проекти, значи оние проекти во кои што сте верувале, дури ако имаат добар напредок, вие немате доволно инвестирано во истите, за да може да видите соодветен профит. Затоа е паметно некогаш во однос со тоа колку е големо вашето портфолио, толку и проекти да имате ставено во истото, значи за тоа ќе разговараме понатаму, во однос на структура на портфолио и, да речем, во однос на тоа од колку до колку пари, колку коини би било паметно да поседувате и каков тип на коини, дали би било паметно да поседувате голем маркет капови, средни, мали маркет капови, блучи, биткоин, етериум и слично, за тоа нема да налегуваме сега. Со тоа би го завршили ова видео и се надевам ви се допадна оваа анализа. Нормално, ќе ги задржиме анализите и понатаму ќе ги споредуваме со новите резултати во однос на тоа што се случува на пазарот. Доколку имате некој што сака да го погледне ова, слободно споделете го со него, ќе ни значи многу. Исто така можеме, значи, да најавиме дека во следниот период ќе пробаме да работиме повеќе на подкаст идејата, односно моментот кога ќе се обидеме повеќе да се доближиме до самата заедница, до вас, ќе правиме полови со теми кои што вие сами ќе ги одбирате, ние ќе пробаме да ги обработиме во однос на тоа кое е нашето знае и нормално, учиме и ние со вас, како што може да видите и сами, и уште еднаш ви благодарам за поддршката која што досега ни ја дававте на нашиот тим. Се додека има интерес во заедницата, ќе бидеме и ние овде да
помогнеме со нашето знаење и со нашето досегашно искуство, иако нормално се уште мало, тука сме за да научиме заедно. Ви благодариме уште еднаш, имајте добар ден и се надеваме ќе се видиме во следното видео од тимот на CryptoGemiGM.